Делчево трчаше за здрав живот. 530 надпреварувачи од најразлични возрастни категории си ги одмеруваа силите и кондицијската подготвеност, земајќи учество во втората трка која се организираше под мотото "Трчај право за срце здраво". Даваме допринос за здрав живот, даваме допринос да ги стимулираме младите да живеат здраво, да ги остават пороците и додат напред. Бидејќи верувајте со вакво трчање, со спортување се намалува ризикот од најчестите причини за смрт во нашата општина, тоа се кардиоваскуларните заболувања. И е доста добро поготово кај младата популација, бидејќи сакаме на овој начин да ги инволвираме во спортот, како што гласи самата парола "Трче право за срце здраво". Најбројни на трката сепак беа учениците. Да освајам по-големо место. Да. Зошто трчаш? За здрав живот. Организаторите се задоволни од одзивот на надпреварувачите кои се надпреваруваа во 10 категории. Има пријавено околу 530 учесници. Обезбедени се на сите мајчки, значи, водичка за освежување на крај. Уличната трка во Делчево започна како иницијатива на делчевскиот иселеник во Швајцарија Драган Стоиловски, кој 25 години работи и живее во Швајцарија. Тој сака да го промени стилот на животот на делчевци. Првиот мотив беше, јас нормално трчам во Швајцарија, во Женева, и заедно со мојата сопруга реков, имавме жела зошто тој да не го пренесем и кај нас, во нашиот дел, во нашиот роден крај. И мотивацијата ни беше, бидејќи овдека секош луѓето се плачат на некој начин со здравје, и велиме дека најдобро решение е да се биде здрав дух, да се трча. Драган и на Делчевската трка ја покажа својата физичка кондиција. Тој стигна трет до целта, а пред него беа Роберт Цветковски како второпласиран и Петар Стаменовски и Кристијан Китанов кои го поделија првото место на главната трка. Од женската главна трка прва стигна до целта Атанаска Стојковски, втора Дафинка Тутунчиска, а трета Лидија Дамјанова. Овие надпреварувачи со подршка на Сдруженијето на иселеници во Швајцарија Рефрама ќе имаат можност да учествуваат во една од градските трки кои се организираат во Женева.